Најпрвин добар ден. На пазарот сме веќе присутни околу 5 години. И сме присутни со домашно вино. Имаме повеќе видови на сорта, значи Смедеревка, Темјаника, Кадарка и Вранец. Добро. Има ли побарувачка сега од оваа реколта ли? Да, имаме и од оваа реколта, имаме нешто и од лани. Побарувачка има, како, значи, доаѓа зимата, се заладува. Колку време со ова се занимавате и од каде идејата, кратко? Па, идејата се занимаваме веќе 20 години. И идејата нешто да направиме за нашето Делчево. Добро. Значи имате сопствено место каде го правите виното и потоа го пласирате. Да, да. Нешто на пазарот, нешто меѓу пријатели, сигурно. Да, да. Пошто маленки се количините, за пријатели, за, да. Планови за понатаму? Планови за понатаму имаме, значи, планови. Здравје. Здравје, да се прошириме и да имаме еден бренд околу Делчево на добро вино. Инаку не кажавме, од Драмче е Кирчо Јанковски и таму моментално го производи, но планира да се прошири во Делчево. Да. Еве да видиме. Значи, ваквото вино сигурно кажавте како го произведувате, има и цена. Како се движи цената? Да, цената е солидна, 150 денара литро. Добро, имате различни сорти, рековме. Да, имаме. Да ги наброиме. Имаме Смедеревка, Кадарка, Вранец и Темјаника. Што значи за млад човек како вас, еве, да проба овде нешто, да успее да направи и за себе, па и да понуди на пазарот за луѓето? Потребно е искуство, после е потребна голема желба и тие две работи еден ден ќе донесат. Што ќе им порачате на другите ентузијасти? Па, да не чекаат, да се зафанат со работа, така да еден ден ќе имаме резултат. Добро. Убав ден.